Мислам дека ако ништо не знаеме добро, тогаш е најдобро да ги прашаме граѓаните и да се ослониме на нивните ставови и мислења. Во тој контекст можам да го спомнам истражувањето кое го спроведовме теренски на репрезентативен примерок од околу 810 испитаници, кои што јасно ни предочија дека нивните ставови во однос на политизацијата и партизацијата на вработувањето во државна јавна администрација е многу високо и се движи со некаде над 65%, нели, на перцепцијата на граѓаните во однос на ова прашање. А додека би издвоила уште еден податок кој што произлезе од истражувањето, а тоа се однесува на пожелноста на вработувањето во државна јавна администрација, кој што податок на вистина треба да не зачуди и да евентуално побараме одредени излезни мерки и решенија за разрешување на оваа појава. Бидејќи ние треба јасно да се стремиме кон стимулирање на развојот на бизнисите и стопанството, за сметка на тоа дека државната и јавната администрација би требало да остане нивен сервис и да обезбеди квалитетни и брзи услуги за општата популација, граѓаните, како и за развојот на фирмите, компаниите и стопанството во целина.